Во 15-та година од владењето на Цезарот Тиберий, кога Понти Пилат беше управител на Јудеја, а Ирод, четворовласник на Галилеја, и Филип, брат му, четворовласник на Итуриската и на Трахоницката област, и Лисани, четворовласник на Авилинија, во времето на првосвештениците Ана и Кајафа, дојде Божјиот збор до Јован, синот на Захарија, во пустината. И тој го обиколи целиот крај околу Јордан, проповедајќи покајно крштевање за простување на гревовите. Како што е напишано во книгата со зборовите на пророкот Исаија, кој вели: Гласот на оној што вика во пустината, подгответе го Господовиот пат и исправете ги неговите патеки. Секоја долина нека се исполни, и секоја гора, и секоја планина нека се снизат. Кривините нека се исправат, и нерамните патишта нека се израмнат, и секој човек ќе го види Божјото спасение. А на луѓето, што доаѓаа кај него да се крстат, им велеше: Змиини рожби, кои ви кажа да бегате од гневот што иде, но принесете плодови, достојни на покаянието, и не почнувајте да говорите во себе: наш татко е Авраам, зашто ви велам дека Бог може и од овие камења да му подигне чеда на Авраам. А и секирата веќе лежи до коренот на дрвјата, и секое дрво што не дава добар род, се сече и се фрла во оган. И народот го праша, велејки: Тогаш што да правиме? А тој им одговори и рече: Кој има две облеки, нека ја даде едната на оној што нема ниту една. А кој има храна, нека го направи истото. Дојдоа и даночници да се крстат и му рекоа: Учителе, што да правиме? А тој им рече: Не барајте повеќе од она што ви е одредено. Го прашаа и некои војници, говорејќи: А ние што да правиме? И им рече: Никого не угнетувајте, ниту клеветете, и бидете задоволни со вашите плати. А бидејќи народот беше во исчекување, па сите помислуваа во своите срца за Јован, дека можеби тој е Христос. Јован им одговараше на сите, велејќи: Јас ве крштевам со вода, но иде посилниот од мене, кому не сум достоен да му ги одврзам ремењата на неговите обувки. Тој ќе ве крсти со Светиот Дух и со оган. Лопатата е во неговата рака, и тој ќе го очисти своето гумно и ќе го собере житото во својот амбар, а плевата ќе ја изгори во неизгаслив оган. И поттикнувајќи го со уште многу други нешта, тој му благовестеше на народот. А Ирод, четворовласникот, укорен од него поради Иродијада, жената на брат му, и за сите злодела што Ирод ги беше направил, кон сето ова го додаде и тоа што го фрли Јован во затвор.